Odijela Max Prso, jeden z prema nula. Talevski. Sobre 10, to je Help. Stanković bara topka, ja dobiva. Dobio se O'Neill. Stanković. Stanković uspije da se izbori za pozicija, no ne i da pogodi. Odlična obrana vo prviot napad na domaćnata ekipa, koja što ima podrška od речиси полната сала Вилјанини извори во Охрид. О'Нил, сега тој за два во дуелот со, во репризата на дуелот од предмалку, во дуелот со Станковиќ, прецизен за 3 спрема. Постигаат костите на почетокот на средбата, игра преку Срджан Станковиќ, неуспешен и во вториот обид искусниот центар. Фрај. Пасевски до Стојановски. Стојановски успеа да го измами својот чувар, но не и да упати шут изблокиран. Фрај, Стојановски. Уште еднаш Стојановски, уште еднаш непрецизен. Напад за Пелистер. Поре 13-то Никович. Хелт, нема поени за него. Се уште 0 на семафорот за името на Сислион Пелистер, сега првите поени за Битолчани за 3 спрема 2. Тасевски. О'Нил, одлично до Фрај, нема поени од прва, нема ниту од втора. Се обиде Стефановски. Не реализираше по офанзивниот скок, топка за Пелистер. Милковиќ, организаторот на играта на гостите. Фаулиран. Од Ангел Тасевски, негова прва лична грешка. Една има Джарид Фрај. Тоа се двата фаули на почетокот во овие први 2 минути и 10 секунди во екипата на, на АМАКСП. Кај гостинските кошаркари, Георгија Талевски има еден фаул. Милковиќ за 3. Нема тројка. Скок за Фрај. Брза контра. Одлична транзиција во играта. Од одбрана во напад. Поени за Александар Стефановски. 5 спрема 2. 7 минути и 15 секунди до крајот на првата четвртина. Непотребно сега, при удвојувањето, фаулираше Стефановски. Е, имаше Тасевски ситуацијата под контрола, но Стефановски се одлучи да фаулира за да го сопре нападот на гостите. Одлично пик енд рол, Милковиќ и Талевски, поени за овој вториот. 5 спрема 4. Тасевски ќе шутира за 3, оставен сам Тасевски. Непрецизен скок Талевски. Милковиќ. Двете најчесто споменувани имиња во редовите на Битолчани. Заедно со Станковиќ, кој што на почетокот имаше 2 неуспешни обида. Сега непрецизен од линијата за 3 поени. Дејан Джокич. Стефановски. Стефановски до крај. 4 поени за него. За 7 спрема 4. Милковиќ. Хелт. Станковиќ одново бара топка во третиот обид против О'Нил. Лична грешка за О'Нил. Топка од страна за Пелистер. Джокич се отвори Талевски. На спротивната страна топката до Хелт. Одлични поени за 9 спрема 6. Тасевски против Милковиќ, фаулиран Тасевски од Милковиќ.
Stojanovski, Tasevski, Fraj, O'Neill, odlična соработка O'Neill Fraj, нема поени за Джарид Фрај, останува 7-6, пред малку тоа беа поени за гостите, а не за домашната екипа, значи 7-6, 5:33 секунди до крајот на првата четвртина, поен предност за домакините, Талевски и првпат на оваа средба, предност за гостинската екипа, предност за битолчани, 8-7. Изминува половина од првиот период, Фрај не успева, ќе има лична грешка, останува во напад Амак СП. Ова е вкупно третиот фаул за гостинската екипа во првите 5 минути од надпреварот. Со број 14, Талевски и негова втора, може да има проблеми искусниот центар. Одлично изработена акција. Тасевски, Стефановски, сопрен со фаул. Стефановски ќе има две слободни фрлања. Само што споменав дека Талевски може да има проблеми, еве неговата трета лична грешка, ќе мора да реагира клупата на Пелистер, тренерот Перишич. Реагира кон судиите за третата лична грешка на Талевски, а на спротивната страна 9-8, два пати прецизен од линијата за слободни фрлања Александар Стефановски за ново водство за домашната екипа. Милковиќ. Повторно за три од истата позиција, Дејан Џокич сега прецизен. Сега два поени предност за гостите, 9-11, второто водство за Пелистер на оваа средба. Стојановски бараше топка, ја доби О'Нил, на спротивната страна прави чекори. Уште една неизбудена грешка. Загубена топка за Амак СП и нова можност за битолчани да ја зголемат предноста. Како никогаш досега, нашето првенство изедначено, сите екипи во меѓуседните дуели може да поведат секого. Милковиќ 9-13, 4+ за гостите. Стојановски. Стојановски за 2, нема поени за него, скок за Хелд. Милковиќ. Почетните петорки се уште на паркетот. Џокич. Не успева Џокич. Одлично во одбраната Фрај. Оди сам до крај Фрај. Поени за него. Не успева да изнуди лична грешка во напад Милковиќ. Не се постави на време. Поени за Фрај. 11-13. Милковиќ има проблеми. И судијата Денковски вели дека ова е вратена топка. Стојановски и Тасевски го почнуваат нападот на Амак СП. Стојановски против Џокич. О'Нил. Тасевски. Бара блок од О'Нил. Тасевски добива. Одлично во одраната. Брзи раце на Милковиќ. Асистенција, брза контра на битолчани за 11-15. Одлично во одбраната, ефикасно во контрата. Гостите ја одржуваат предноста од 4 поени. Стојановски асистира до Стефановски, изблокиран. Младиот центар оддалеку поискусните под кошот на Свис Леон Пелистер. Милковиќ. Станковиќ против О'Нил. Станковиќ и во четвртиот обид не успева да поентира. Тука е Хелд
за 11 спрема 17, расте предноста на Витолскиот тим, плюс 6, Стојановски. Стојановски за 3, тројка на Стојановски, гладнокрвно, немилосрдно младиот кошаркар на АМАЦ, по големата надеж на македонската кошарка, 14-17. Браќата Дамјан и Војдан Стојановски, родени од 87-та година, Дамјан 197, Војдан 194 сантиметри. Огромен потенцијал во овие две млади момчиња. Фрај не успева во првиот обид, не успева ниту во вториот по офанзивниот скок. Сам се избори за позиција, не успева да погоди два пати, останува 14-17, минута и 35 секунди до крајот на првата четвртина. Милковиќ ја губи топката. Ова ќе бидат лесни поени за Ангел Тасовски по одличната игра во одбраната на домашната екипа за намалување на водството на гостите, 16-17. И прв тајмаут на средбата го побара гостинскиот тренер Миодрак Перишич. Минута и 31 до крајот на првата четвртина, се враќаме на паркетот во салата Билјанин извори на дуелот меѓу АМАК СП и Свислион Пелистер. Домашните поентираа го намалија водството на гостите на само еден поен, 16-17. Нова замена во гостинскиот тим. Кеони Вотсон е на паркетот со број 5. Вотсон Станковиќ. Поени за Вотсон за 16-19. Тасески. Фрај. Още Фрај, фаулиран. Хел. Бара домашниот тренер. Гацов, бара неспортска лична грешка. Беше потегнат одзади Фрај, од кога веќе му избега на чуварот. Не реагираат судиите. И поради тоа што гостинската екипа излезе од бонусот, Фрај ќе добие две слободни фрлања. Во игра е со број 13, Владко Неделков, во екипата на АМАК СП. 17-19, 18-19, два пати прецизен од линијата за слободни фрлања. Джарик Фрај. Джокич. Вотсон. Чекори за Кјони Вотсон. Исполнува сите услови да добие техничка грешка гостинскиот тренер на стартот на надпреварот. Поради жестината со која што реагира кон судиите во напад АМАК СП. Стојановски. Фрај. Одлична блокада на Станковиќ. Милковиќ. Многу тешко поминуваат домашните кошаркари под кошот кога се во игра Станковиќ и Талевски. Талевски мораше да оди на клупата поради трилични грешки, а Джокич сега не успева да постигне тројка. Во неговиот четврти обид во последната секунда Нику Стојановски. Останува 18-19, поен предност за гостите на крајот на првиот период. Ја гледаме блокадата на Срджан Станковиќ над Фрај на крајот на првиот период, а на почетокот на втората четвртина во напад
кошаркарите на Свислион Пелистер, повторно преку Станковиќ во дуел со Онили, повторно по пети пат Станковиќ неуспешен против својот противник во директниот дуел со Онил. По првите 10 минути поен предност за гостите 18-19. Стојановски чекори или судијата Митровски. Во првата четвртина, 2 поени за Тасевски, 4 поени за Фрај, 6 за Стефановски, 4 за Стојановски и 2 за Онил во редовите на Амак СП. Кај гостите, Тони Вотсон 2 поена, сега нова тројка за Джокич. За него вкупно 6, постигна една тројка и во првата четвртина, 4 поени постигна Гилгија Талевски, но поради три лични грешки мораше да оди на клупата. Милковиќ 2 поени, 8 поени за Хелт. Онил, Онил против Станковиќ, прецизен. 20-22. Милковиќ. Джокич не се решава за уште еден шут. Хелт, влез, кош и дополнително слободно фрлање. Замена кај домакините. Со број 8 за прв пат на оваа средба, Роберт Тейлор на местото на Александар Стефановски. Дополнително слободно фрлање за Хелт. Прецизен 3 поени за него и за Пилистер во предходниот напад за 20-25. Фрај. Сега 13 Недолков. Стојановски за 3, прецизен втора тројка за Стојановски за 23-25. Тој е кошаркар што ја држува неизвестноста на оваа средба што не им дозволува на гостите да се одлепат. Сега едно некоректно додавање од Милковиќ, успеа Хел да го задржи овој напад на Пелистер, а ова се чекори за петката во гостинската екипа. Вотсон Тиони. Амак СП има шанса за изедначување, а со евентуална тројка и за водство 23-25. Недолков. Недолков до Тейлор. Ово е во аут, се уште не загрејан. Хелк, Милковиќ. Целиот товар во организацијата на Пелистер, на плеките на Милковиќ. Успешно се справува со предизвикот, поентира за 23-27. Недолков. Одлично, сега и Недолков на спротивната страна, но без конкретна завршница. Вотсон. Хелк, Милковиќ. Милковиќ сега за 3, нема тројка за него, скок за Недолков. Не успева Джокич да сопре контрата, Недолков Стојановски, одлично младиот Стојановски. Прво се ослободи од Милковиќ, а потоа и елегантно поентира за 25-27. Вотсон во последната секунда од дозволените 8, успеа да пренесе топката во предното поле. Джокич, Вотсон. Фаулиран од Недолков. Дали ќе важат поените? Не, вели судијата Денковски. Овде мораше да има поени, тргна кон противничкиот кош. Вотсон, како и да е. Нема поени, останува 25-27, а Тейлор краде. Тейлор, лична грешка од Милковиќ. Со дополнително слободно фрлање за Тейлор. Се движеше Милковиќ. Коректна одлука на судиите овој пат.
Се објаснуваат Милковиќ и младиот судија Митровски. Изедначување 27-27, 6 минути 35 секунди до крајот на првото полувреме. На линијата за слободни фрлања Роберт Тейлор. Непрецизен скок за Станковиќ. Нападот на Пилистер ќе оди преку Вотсон. Вотсон против Недалков. Агресивни во одбраната домакините и лична грешка од Хелк. А е техничка грешка за костинскиот тренер. Ако продолжи вака, ќе ја напушти салата. Предупредување од еден од двајцата интернационални судии на оваа средба, Петар Денковски, дека мора да се смират страстите. Пелистер игра одлично во ова прво полувреме. Ваквите реакции на тренерот на Битолчани може само скапо да ја чинат екипата на Пелистер. Непотребни реакции, барем на почетокот. Судењето со изедначен критериум на двете страни, се остава простор во играта, играат агресивно и двете екипи. На линијата за слободни фрлања Спојановски. Во првиот обид. Прецизен и во вториот. Има и топка од страна. Домашната екипа во последното седмо коло од вториот дел во домашни шампионат славеше на тврдо осигурување на домашен терен со 98-92. Гостите чекори за Тейлор. Гостите на гости, односно екипата на Сислен Пелистер, на гости во Скопје против МЗТ Фон убедливи 78-69. Убедливи, знаеки дека квалитетот на овие екипи е изедначен и дека и еден кош може да значи подобра позиција на крајот на регуларниот дел од сезоната, се разбира подобра позиција на табелата за подобар старт во доигрувањето. Лична грешка за 15-ката во составот на домакините Вилиам О'Нил. На линијата за слободни Срджан Станковиќ. Конечно Станковиќ го наоѓа противничкиот кош. Еднаш прецизен во двата обида, но скок за Джокиќ, ке шутира за три, оставен сам, поентира Джокиќ одлично, рутинирано, искусно, 29-31, одново два позитива за гостите. Мора да признаеме, Пелистер одлично се носи со домашната екипа на МАКСП во првата половина од овој дуел. Гостите имаат предност од 2:1 во меѓуседните дуели. Вотсон. Джокиќ. Против Тейлор. Станковиќ. Против О'Нил. Станковиќ. Станковиќ. Поени за Станковиќ. 29-33. Повторно Пилистер ево позитива од 4 поени. Стојановски. О'Нил. Джарид Фрај е тивок на оваа средба во последните два дуели против Пелистер, постигна по 34 поени. Сега поентира за 31-33. Вотсон.
против Тасевски. Ке има нови 24 секунди. Милковиќ. Милковиќ сам. Одличен пробар низ противничката одбрана. 31-35. Тасевски. Вегов е на паркетот, во редовите на домакините. Нова тројка за Стојановски, трета за него. 34-35. Вотсон фаулиран, поените нема да важат. Фаулираше Ангел Тасевски. Ова треба да е негова втора лична грешка. На 3 минути 44 секунди до крајот на полувремето. 34-35. Води екипата на Пелистер. Изборот на осигурителна компанија, одберете ја онаа со најголем раст, најмногу меѓународни награди и докажан лидер во осигурувањето во Македонија. Дали сте во сигурни раце? Вардар осигурување. Во меѓувреме поени за Срджан Станковиќ со дополнително слободно фрлање по личната грешка на Џарит Фрај. По два фаула во домашниот состав има Тасевски, Фрај, Александар Стефановски и Онил. Една лична грешка има Неделков. Кај гостите две лични грешки. Хелт. Исто толку Милковиќ и три фаули за Талевски, поради што гостинскиот центар е на клупата. Замена кај домакините. Неделков на паркетот на местото на Тасевски. Станковиќ за трет поен во овој напад. Непрецизен. Ако добро се сеќавам, судиите го потврдија кошот. Сепак тоа... Сепак не биле признаени поените. Две слободни фрлања за Станковиќ, половичен учинок, 34-38. Вегов. Нова лична грешка, признава Дејан Џокиќ. Топка одстрана за АМАКСП. Стојановски до Вегов, Вегов против Станковиќ, побрз Вегов, поени за Дејан Вегов. 36-38. Агресивна одбрана по целиот терен, притискаа домакините уште од под противничкиот кош, од челната линија на Пелистер. Милковиќ, Милковиќ одлично до Станковиќ, атракција на гостите, асистенција на Милковиќ, забивање за Срджан Станковиќ за 36-40. Уште еднаш оваа ситуација или завршницата на претходната акција и поените на Срджан Станковиќ. 7 поени во втората четвртина, го немаше никаде во првиот дел Срджан Станковиќ, но неговото искуство доаѓа до израз. Бојдан Стојановски претходно беше изблокиран од Станковиќ во една ваква ситуација, сега со асистенцијата од Тейлор, промашување и брз напад за Пелистер, не успева Вотсон да поентира. Стојановски, Вегов. Вегов за 3. Тројка за Вегов. 39-40. Одново само поен предност за Пелистер. 2 минути до крајот на полувремето. Хелт. Нема тројка. Скок за Тейлор Неделков. Стојановски. Стојановски, Неделков. Неделков до Вегов. Неделков остана сам. Вегов одлично
асистираше Неделков, фаулираше Джокич, негова втора лична грешка за две слободни фрлања за Дејан Вегов и нова можност за ново водство на домашната екипа. Тајм-аут за Пелистер. Високи телефонски сметки. Минута и 41 секунда до крајот на полувремето, 39-40. Во дуелот меѓу АМАКСП и Сислион Пелистер, поинт предност за гостинската екипа. Завршува тајм-аутот, вториот тајм-аут во првото полувреме за тренерот на гостинската екипа Миодрак Перишич. Две слободни фрлања за Вегов по личната грешка на Джокич од предмалку. Шанса за изедначување и за водство за домакините. Сега веќе само за изедначување, останува 39-40. Бара Гацовот се од кошаркар да биде мирен на линијата за слободни фрлања, вакви шанси не смеат да се пропуштаат, ова мора да бидат лесни поени. 40-40, минута и 40 секунди до крајот на полувремето. Милковиќ. Милковиќ и Джокич комбинираат, Джокич со Стојановски, многу посилен од својот чувар Дејан Джокич. Поентира за водство за Пелистер, 42-40, минута и 15 секунди до крајот на полувремето. Неделков. Се уште Неделков. Фрај. Фрај. Чекори велисудијата Сарджовски. Воцан. Никојич. Оца. Станковиќ бара топка во дуелот со Вегов. Станковиќ. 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 Поени за Срджан Станковиќ. 40-44. Неделков. 40 секунди до крајот на полувремето. 20 до крајот на нападот на АМАКСП. Стојановски. Стојановски против Милковиќ, вади кон Неделков, обид за три, нема тројка, скок за Стојановски, нема поени од прва, но има во вториот обид, поени за Вегов, 20 секунди до крајот на полувремето, исто толку до крајот на нападот за Пелистер. 42-44, 10 секунди до крајот на првото полувреме. 5 секунди, Милковиќ, нема поени, скок за Вегов. Фрај. Овој обид на Фрај нема да важи. Чекори. Остана уште 3 стотинки. До крајот на првото полувреме. Обид за Цепелин. Неуспешен. 42-44 по првите 20 минути, по пауза од 15 на минути следува второто полувреме во дуелот АМАКСП со Сислион Пелистер. Сислион Пелистер во салата Билјанин извори во Охрид, 42-44, два поени предност за гостинската екипа, 18-19 по првите 10 минути, по втората, во втората четвртина 24-25. 5 секунди до крајот на овој напад за домакините. И лична грешка со број 5, Вотсон. Најефикасен во домашната екипа. Говидовме со топката Војдан Стојановски, 3 од 3
Во видите за 3 поени, вкупно 14 за него, е да го наводиот четвртовид и четврта тројка за Војдан Стојановски, 17 поени за него. Кај гостите по 11 имаат Хелд и Джокич, 10 поени за Срджан Станковиќ. Со топката Станковиќ. Хелд изблокиран од Стојановски. Милковиќ, Станковиќ. 12 поени за Станковиќ. 45-46. Со тројката на Стојановски анулиран еден поен од предноста на полувремето. Стојановски сега за 2 прецизен. Стојановски 19 поени за него. Убедливо е добриот поединец на овој надпревар. Отсон. Лична грешка. Со број 8. Роберт Тейлор. Вотсон против Тасевски. Вотсон побрзно, одлично во одбраната. Тасевски, Стојановски, Фрај. Фрај атракција. За 47, за 49, простете, спрема 46. 8 минути и 15 секунди до крајот на третата четвртина. Се буди домашната екипа, се буди и салата Билјанин извори, Джокич, Вотсон. Вотсон уште еднаш. Хелд, поени за него. 13, 49, 48. Тасевски. Стојановски. Джокич во аут. Топка за АМАКСП. 8 секунди до крајот на нападот за домакините. 49, 48, 7 минути, 41 секунда до крајот на третиот период. Вегов. Пасевски оставен сам за 3. Нема тројка. Скок на Вегов. Фаулиран од Станковиќ. Ова е прва лична грешка за Срджан Станковиќ. Нови 24 секунди за Охриѓани, за 3 Вегов, вторпат од оваа позиција и вторпат неуспешен, топката до Фрај. Сега Тейлор. Тейлор одличен влез за 51 спрема 48. Милковиќ сега тој за 3, нема тројка, Пасевски. Фрај, Стојановски. Ја губи топката од Милковиќ, Стојановски. Вотсон за 3 и Вотсон, нема тројка ни за него, скок за Вегов, Пасевски. Бркотница по теренот, во овие минута 2, брза игра и неефикасна пред се. Вегов. Стојановски. Стојановски против Джокич. Стојановски за 2. Нема 2 поени за Стојановски. Топката е кај гостинскиот кошаркар. Милковиќ попочнува новиот напад на Свис Леон Пелистер. Джокич. Станковиќ. Станковиќ одлично пронеден од Джокич. Во дуел со Фрај и со Вегов, фаулиран, да видиме од кого. Сарджовски вели од Фрај, трета лична грешка за него. 3 има Италевски во екипата на Свис Леон Пелистер, кој што во моментов е на клупата. На линијата за Слободни Станковиќ. Непрецизен во првиот обид. Останува на 12 поени Срджан Станковиќ. Два пати непрецизен, Вегов. Пасевски.
Fraj. Taylor. Taylor protiv Đokić. Fauliran Taylor, pojenite će važat. Лична грешка за Джокич, замена кај домакините. Ќе се врати на паркетот стартерот Александар Стефановски. На клубата оди Фрај поради трите лични грешки и пред се поради индиспонираноста во играта на оваа средба. Многу мирен Фрај, веќе споменав, два пати по 34 поени во дуелите со Пелистер Джарит Фрај. Во неколку категории, во неколку статистички категории се наоѓа меѓу првите 10 во нашето првенство, на втората позиција според постигнати поени во просек. 21,22 по надпревар. На осмата позиција кај најдобрите скокачи со 5,6 скокови по надпревар. Джарит Фрај. Вотсон. Джокич за 3. Тројка за Джокич. Ова е негова четврта тројка во четвртиот обид. Така вели статистиката, но ако добро се сеќавам, во првото полувреме имаше едно промашување од оваа позиција. Изблокиран Стефановски. Вотсон, Хелт, има лична грешка од Стојановски. Тейлор играше на обрачот. Да видиме што ќе решат судиите. Нема поени, две слободни фрлања. За Хелт. Прецизен во првиот обид. Александр Хелт. 14 поени за него. Во досегашниот тек од средбата. Тоа е го и 15-тиот. 54-53, 5 минути и 6 секунди до крајот на третиот период. Пасески. Тейлор. Се уште Тейлор. Против Джокич. Тейлор. Нема поени за Тейлор. Скок за Хелт. Вотсон. Хелт. Станковиќ. Станковиќ. Нема поени во дуелот. Останува 54, нема 53. Фрај фаулиран. Со број 10 лична грешка на Хелт. Негова трета. Топка од страна за домакините. Ќе ја уфрли Тасевски. Бегов. Тасевски, капитенот на домашната екипа. Нема поени за него, скок за Джокич, лична грешка за Тасевски. Трета. Со цел да ја сопре контрата. Ќе има две слободни фрлења. Домакините го исполнија бонусот. 54-53, 4 минути и 21 секунда до крајот на третиот период. Поени за Джокич. До сега. 4 тројки.
Ева го и 15-тиот поен. Тој Хилд по 15, Сърджан Станковиќ 12 најефикасните во гостинската екипа, во еден Стојановски убедливо најефикасен кај домакините со 19. Стојановски, чекори. Се враќа О'Нил. А предходно тајм-аут за Амак СП. Още една ситуацијата од предмалку, последната грешка на домашните кошаркари. You're my mountain. Тога тут туда. I'm love in a fountain. You're a тога музика. Дознай се, направи се, користи. Ли понекогаш се чувствувате вака? Направете го вашето работење поефикасно и поуспешно. Решението е Windows Small Business Server 2003. Барајте оригинален Microsoft софтвер. Новиот напад за Пелисер го предводи Вотсон. Поени за Вотсон. 54-56. Тасевски. Во овие моменти изедначување на резултатот 56-56 во дуелот на Амак СП против Сислион Пелистер, дуелот на четвртопласираната екипа Охриѓаните и третопласираниот тим на табелата Сислион Пелистер во директната пресметка за третото место и зашто подобар старт во доигрувањето во домашното кошаркарско првенство. Кај гостинската екипа најефикасни стрелци Александар Хелцо 15 и Дејан Џокич исто толку поени, Срджан Станковиќ 12. Убедливо најдобриот поединец на паркетот и најефикасниот кошаркар младиот Војдан Стојановски, членот на Амак СП со 19 постигнати поени, од кои 4 тројки во 4 обиди. Неочекувано Тивок на оваа средба, најдобриот кошаркар на домакините Џарид Фрај, кој што во претходните дуели на два пати постигна по 34 поени против Свислион Пелистер. Инаку во меѓусебните дуели до сега двете екипи го искористија максимално домашниот терен. Зелените водат со 2:1. Милковски. Се враќаме во салата Билјанин извори со топката О'Нил, па Фрај во нападот за Амак СП. Во меѓувреме по два поени на двете страни, 56-58, водат гостите, екипата на Свислион Пелистер. Тасевски, Тасевски одлично се проби, поентираше, ќе има и лична грешка. Кош одважи, фаул од Џокич. Негова четврта лична грешка. Веќе пети фаул за Пелистер во оваа четвртина, во преостанатите 2 минути и 59 секунди. Секој нареден фаул на гостите ќе биде казнет со 2 слободни фрлања. А ова е дополнително за Ангел Тасевски по предходниот успешен влез, капитенот на домашната екипа. Има шанса да го доведе својот тим во водство, не успева, скок на Станковиќ. Милковиќ. Вотсон. Вотсон, одлично, Вотсон, нема поени, но за него но потврдува Срджан Станковиќ за 58-60. Тасевски, уште еднаш оваа ситуација, одличен скок на Станковиќ. Тасевски, Тасевски, асистенција за О'Нил, атракција за домашната екипа за 60-60. Вотсон.
Вотсон против Тасевски уште еднаш успеа да се излече. Вотсон овој пат поентира за 60 спрема 62. Тасевски. Стојановски за 3. Пета тројка во петиот одит за Стојановски. 22 поени за него. 63-62 за Амак СП. Минута и 50 до крајот на третиот период. Вотсон до Станковиќ. Станковиќ, лесни поени. 63-64. Барем така изгледаше по ова одлична топка. Што ја доби Станковиќ од Вотсон. Сега враќа капитенот. 65-64 поени за Тасевски. Тасевски и Стојановски во овие моменти го одржуваат во живот тимот на Амак СП. Джокич, Милковиќ, Хелт. Нема поени за Хелт, добро изблокиран од Онил. Егов го смирува нападот, топка за Тасевски. Краде Вотсон, ке има контра за Пелистер. Лична грешка во напад. Лична грешка во напад за Александр Хелт. Негова четврта. Топка одстрана за Амак СП. Точно една минута до крајот на третиот период. Мора да се смири клупата на Свистлион Пелистер. Да седнат сите кои што се ногиат на гостинската клупа, за да може да продолжи оваа средба. Тасевски. Почнува последната минута од третиот период. Фрај по Тасевски. Неделков, Тасевски. Тасевски за 3. Нема тројка. Вотсон. Милковиќ. Милковиќ против Стојановски и против Тасевски. Прецизен Милковиќ. 65-66. 28 секунди до крајот на третата четвртина. Онил. Онил. Нема поени за Онил. Скок за Джокич. Милковиќ. Има шанса во последните 13 секунди. Пелистер да го зголеми водството. Поен предност за гостите. 65-66. 7 минути до крајот на третата четвртина. Милковиќ. 4 секунди до крајот на третиот период. Милковиќ за 3. Нема тројка. Топката е кај Фрај. Крај на третиот период. 65-66. Одново поен предност за гостите, но домакините успева да... По втората четвртина, во третата, 23 спрема, 22 за домакините, го гледам Игор Гацов на клупата на Амак СП. Неговата екипа нема пораз во првите 7 кола од втората фаза во регуларниот дел во домашното кошаркарско првенство. Вотсон. Поени за Вотсон, 65-68. Неделков, Тасевски, Онил, Стојановски и Фрај, тоа е петворката на домакините. Вотсон, Милковиќ, Джокич, Станковиќ и Хелт. Се петемина во зелените дресови. Вотсон не успева да поентира во оваа ситуација. Вотсон, Фрај, фолираше Вотсон. Ова е само втора лична грешка за Вотсон. Тасевски на клупата, во игра Вегов. Висока постава на домакините, Вегов и Онил. Дајани со Фрај, кој што може да игра и најчесто игра и на позицијата 3. Вегов. Фрај. За 3 Фрај, нема тројка за него. Милковиќ 3 на 1.
дали Джокич или Хелт, вториот фаулиран од Стојановски. Прва лична грешка за Стојановски. Истекува првата минута од последната четвртина, 65-68. Оди си Слион Белистер. Е шанса да се зголеми водството. Непрецизен во првиот обид, Хелт. Останува на 15 поени. Шеснаесет за Хелт, 69 за гостите, 65 за домакините. 4 поени предност за Пелистер. Во игра се врати Тейлор. Ке се одмори Онил. Ги ротира своите високи кошаркари. Дацов се обидува да ја најде вистинската петорка за последните минути од овој надпревар. Стојановски. Стојановски ја загуби топката од Вотсон. Сега Вотсон во дуел со Неделков, агресивно домашниот кошаркар на противникот. Милковиќ. Станковиќ. Станковиќ. Нема поени за Станковиќ. Топката е кај Стојановски. Фрај. Регов. Шести обид за Стојановски и шеста тројка. 25 поени за Стојановски. 68 спрема 69. Неверојатен учинок на младиот Стојановски. Шест тројки во шест обиди. Вотсон. Поени за Вотсон, не успеа да стигне Неделков. 68-71. Почна третата минута од последната четвртина. Стојановски. Фрај. Стојановски. Неделков. Хелт за момент и ја освојува оваа топка. Напад преку Вотсон. Милковиќ. Милковиќ. Непоредно додавање. Контра 3 на 1. Топката е кај Неделков. Одлично додавање за Стојановски за 70 спрема 71. Тајмаут за Пелистер. Ли понекогаш се чувствувате вака? Направете го вашето работење поефикасно и поуспешно. Решението е Windows Small Business Server 2003. Барајте оригинален Microsoft софтвер. Тога култура. Тога музика. Узмај се, направи се. Поен предност за гостинската екипа. Пелистер во меѓуседните дуели води со 2 спрема 1 во текот на регуларниот дел од сезоната. Во првото коло, во вториот дел, Пелистер Амак 95-87. Во второто, Амак Струмица 83-74. Работнички Пелистер 81-85. Голема победа на битолчани во Скопје. МЗТФ Амак 77-66. Пелистер Карпош Соколи 87-79 во рамките на третото коло. Во четвртото, Фени Индустрија Амак 196, одново добра партија за Охридскиот тим. Вардар осигурување с Вислеон Пелистер 78-66. Во петото коло, Пелистер Фени 78-80. Амак Фершпет 83-78. Во шестото коло, Пелистер Струмица 76-94. Карпош Соколи Амак 72-89. И во последното коло пред овој осми надпревар во вториот дел, МЗТФ Пелистер 69-78 и Амак Вардар 98-92. Повторувам, екипата на Амак нема пораз на домашен терен. Ново водство за домакините. Поени за Вегов 72-71.
6 минути и 30 секунди до крајот на средбата. Вотсон. Хелт. Станковиќ. Удвоен Станковиќ. Милковиќ. До Джокиќ. Постигна 4 тројки до сега Джокиќ. Ја нема петата. Скок за Стојановски. Фрај. Фрај против Милковиќ. За момент застана. Фрај не успеа да изнуди лична грешка од гостинскиот плеймейкер. Трета за Милковиќ. Втора за Пелинстер во оваа четвртина. 6 минути и 9 секунди до крајот на средбата. Стојановски до Вегов. Вегов за момент помислив дека ќе шутира за 3. Два пати промаши од оваа позиција Дејан Вегов. Фрај. Тројка за Фрај. Во можеби најбитниот момент за неговата екипа се буди Фрај. 75-71. Највисоко водство за домакините во второто полувреме. Хелт, Станковиќ, веднаш удвоен. Саме Милковиќ во дуел со Телор и со Вегов. Успешен Милковиќ. 75-73. Тасевски. Тасевски до Вегов. Вегов против Станковиќ, влади кон Тасевски. 8 секунди до крајот на овој напад. Играше со нога. Да видиме кој. Вотсон. Ке имаме 24 секунди за АМАКСП. 75-73, 5 минути и 19 секунди до крајот. Вегов. Вегов, Тейлор. Не успева да изблокира Станковиќ. 77-73. Вотсон, Хелт. Станковиќ. Вотсон. Джокиќ. Не се решава за 3. Одлична асистенција кон Хелт, но нема поени за Пелистер. 77-73 останува плюс 4 за домакините. 4 минути и 40 секунди до крајот на надпреварот. Одлична игра на Пелистер. Во текот на целиот надпревар, во главном, зелените беа во водство во втората и во третата четвртина. Сега лична грешка за Ангел Тасевски, негова четврта. Ова ќе биде неизвесен надпревар до крајот. Влогот е третата позиција на табелата. Лична грешка од Тейлор над Вотсон. Пета лична грешка за Тейлор. Ќе оди на клупата. На негово место би требало да влезе Стефановски. Ке има две слободни фрлања за Вотсон. Седумдесет и седум, седумдесет и четири. Нема поен во вториот обид за Вотсон, останува плюс 3 за АМАКСП. 4 минути и 17 секунди до крајот на средбата. 77-74. Три лични грешки до сега во четвртата четвртина за домакините, две за гостите. Тасевски. Вегов. Фрај. За 2. Нема поен за Фрај. Скок за Стефановски. Не, топката е кај Джокиќ. Милковиќ. Милковиќ против Тасевски, побрце Милковиќ, нема поени, но има лична грешка, ако е од Тасевски, тоа е негова пета. Две слободни фрлања за Милковиќ.
Тайм-аут за Амак СП, за Игор Гацов. Навивач на македонската кошарка. Хипо Алпе Адрия Лизинг Скопје. Или понекогаш се чувствувате вака? Направете го вашето работење поефикасно и поуспешно. Решението е Windows Small Business Server 2003. Парете оригинален Microsoft софтвер. Три минути и 48 секунди до крајот на средбата. Води Амак СП 77-74 во дуелот со Свислион Пилистер. Предпоследната средба од осмото коло во вториот дел од домашното кошаркарско првенство. Утре МЗ Тефон Универзитет Скопје против Струмица 2005 во салата Јане Сандански во 19 часот. На линијата за слободни фрлања Милковиќ 77-74. Непрецизен во првиот обид гостинскиот плеймейкер. 77-75. Хелди Джокич, кај гостите имаат по 4 лични грешки, кај домакините Тасевски и Тейлор излегоа со по 5. Фрај, Стефановски, Неделков, Стојановски, нема тројка во неговиот 6-ти обид. 5 пати до сега, беше прецизен. Фаулира со број 11. Александар Стефановски. Ке има две слободни фрлања за Джокич. Ова е вкупно 5-та лична грешка за домашната екипа. Гостите имаат две. 3.25 до крајот, 77-75. Седумдесет и шест. За момент недоразбирање, врз кого беше направен овој фаул. Хелд, два поени за него, 77-77, 3 минути 25 до крајот на средбата. Судијата Савжовски ги смирува Стефановски и Джокич. Овој надпревар треба да се заврши како што беше и досега, коректно, спортски. Неизвестна средба, дерби на колото. 77-77. Лична грешка Милковиќ, топка од страна. Негова четврта лична грешка. Се уште никој не направи 5 во гостинската екипа, но Милковиќ има 4, Джокич исто толку, двете клучни фигури во досегашниот тек од средбата. Исто толку има и Хелд, 3 има Талевски, кој што уште во првата четвртина седна на клупата. Стојановски. Стојановски до Стефановски, нема поени за Стефановски, но има за Вегов. 79-77, највнимателен, најснаодлив Дејан Вегов. За плюс 2 за неговата екипа. Милковиќ, Хелд за 3, тројка за Хелд, 79-80. Водство за Пелистер.
Мог во салата Билјанин извори. Пелистер води со поен предност. 2 минути и 28 секунди до крајот на средбата. Недјелков за 3, враќа Недјелков. 82-80. Вотсон. Вотсон. Поените немала важа и да беа постигнати. Фаулиран Вотсон од Стефановски. Четврта лична грешка и за Стефановски. И две слободни фрлања за Вотсон. Прецизен Вотсон во првиот обид, 82-81. Непрецизен во вториот, поен предност за домакините. Недјелков, Фрај. Вегов, Фрај, одлична комбинација, атракција за Фрај за 84 спрема 81. Недјелков притиска. Да видиме што е досудено. Видиме што ќе излече судиите од сето ова што се случуваше на паркетот. Прво во вербален, а потоа и во физички дуел беа Вотсон и Недјелков. Судиската тројка, Митровски, Денковски и Сарджовски во консултација со делегатот Блаже Поповски, која ќе биде конечната одлука на арбитрите. И Перишич и Гацов. На записничката маса. Минута и 52 секунди до крајот на средбата. Водат домакините со 3 поени, 84-81. Тајмаут за Пелистер. Нема никаква санкција. Надпреварот продолжува. Заврши тајмаутот, ги очекуваме и двете екипи, двете петорки на паркетот. Амак Пелистер 84-81, минута и 55 секунди до крајот на средбата, коригирано времето, вратени 3 секунди
Во последните две минути после секој кош времето се стопира. Исправена грешката на записничката маса. Воцан и Милковиќ го почнуваат нападот за Пелистер. Милковиќ, Станковиќ, Милковиќ, Милковиќ, одличен продор, поени за Милковиќ, 84-83. Не се дава Пристер, скапок ја продават кожата на оваа средба, гостите, Влог е третата позиција на табелата. Во предходните три дуели, 2:1 за Пелистер, Фрај, фауливан од Вотсон. Нема кош, ќе има две слободни фрлања. Джарид Фрај, поинт за него, 85-83. Останува плюс 2 за домакините и топка за гостите, затоа што некој од домашните кошаркари пред време влегол во рекетот. Джокич, Милковиќ. Милковиќ против Стојановски и Недалков. Вотсон, Станковиќ фаулиран од Стојановски. Ова беше најлогично решение во оваа ситуација. Фаул за Стојановски над Станковиќ, да се сопре противникот, да поентира лесно. Ке се мачи Срджан Станковиќ од линијата за слободни фрлања. Четиринаесеттиот поен за Станковиќ. Вегов, Неделков. Слободен е Фрај. Се уште Неделков. Неделков одлично против Вотсон. Два поени за Неделков. 87-84. Вотсон. Се обидува да врати Вотсон. Не успева скок за Вегов. Стојановски. Последни 35 секунди. Има лична грешка. И две слободни фрлања. Фаул за Станковиќ. Само втора лична грешка за гостинскиот центар. Ако реализира Стојановски во двата обида од линијата за слободни, тоа може да значи и крај на оваа средба и конечна победа за домакините. Мора да признаеме, Пелистер играше повеќе во текот на средбата, играше подобро, но на крајот 87-84 на 35 секунди до крајот на средбата, 88-84, тајм-аут за Пелистер. Очекувано решение, совет за кошаркарите и напад од средината на теренот.
88-84 во последните 35 секунди. Има лична грешка од Стојановски, ќе има две слободни фрлања за гостите. Милковиќ на линијата за слободни фрлања. Прецизен во првиот обид, 88-85. Ке има многу фаули во преостанатите 34 секунди и една стотинка. Но на паркетот во гостинската екипа се Джокич, Милковиќ и Хелт, кои што имаат по 4 фаули. 3 за Вотсон. Станковиќ има 2. Стојановски фаулиран од Джокич. Пета лична грешка за Джокич. Имаше шанса Стојановски да асистира кон Фрај. Талески се враќа на паркетот, има 3 лични грешки, седна на клупата во првата четвртина и од тогаш воопшто не влезе во игра. А линијата за слободни Стојановски до сега 26 поени, 88-86, 31 секунда до крајот на средбата, 89-86, 27 поени за Војдан Стојановски. Еве во 28-миот, најефикасниот поединец на оваа средба, 5 тројки од 6 обиди за Стојановски, клучниот кошаркар во екипата на Амак, Милковиќ, фаулира Милковиќ од Александар Стефановски, петта лична и за него, и тој ќе оди на клупата, 90-86, 21 секунда до крајот. Елистер има шанса да го намали водството на домакините на само 2 поени, 90-86 во овој момент. Одново на линијата Милковиќ. Совети за Вотсон и за Хелт. Милковиќ. Овен за Милковиќ, рутинирано. Не попушта концентрацијата кај него во последните моменти кога се решава над превалот, 90-87. 90-88, ке следи нов фаул. Да видиме над кого, над Стојановски. Од Вотсон, бараат домакините неспортска лична грешка. Сепак Вотсон играше коректно. Стојановски. До сега 28 поени, 29-тиот за Стојановски, 91 за Амак. Окриѓени водат со плюс 4. 30 поени за Стојановски, Милковиќ за 3. Нема тројка за Милковиќ, скок за Фрај. Не, топка за гостите. 13 секунди до крајот, 92-88. Ке мора брзо да поинтираат гостинските кошаркари и потоа да прават нова лична грешка за 3. Вотсон. Нема тројка и тука е крајот на оваа средба. Неделков фаулиран од Хелт. Петта лична грешка за Хелт. Доколку Неделков реализира и еден поен во двата обида, тоа ќе биде премногу за гостинската екипа. 9 секунди за крајот, до крајот, 92-88. Данило Савовиќ со број 8 на паркетот за прв пат на оваа средба. Гостите го одиграа целиот натпревар со 7 кошаркари. Нема поен за Неделков.
прецизен Недалков во вториот обид, 93-88. Краде Стојановски да ја круни со ова одлична партија младиот кошаркар на Амак. Савович. Савович нема поени за него, конечни 93-88. 2:2 во меѓуседните дуели меѓу екипите на Амак СП и Свислион Пелистер. Домакините остануваат непоразени во вториот дел од регуларниот тек на домашното кошаркарско првенство во наредното 9-то коло. Амак СП оди на гости кај Струмица, а Свислион Пелистер игра дома со Феш Петработнички. До крајот на ова 8-то коло останува уште еден надпревар. Утре во 19 часот во салата Јане Сандански, МЗТФОН Универзитет Скопје против Струмица 2005. Амак СП Свислион Пелистер 93-88. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието и пријатно.